Македонската православна црква Охридска архиепископија се уште не го примила писмото од Српската православна црква за продолжување на диалогот, но и да се добие писмото покана, МПЦ ОА не би испорачала одговор одма. Прво ќе заседава синодот кон средината на јуни, велат за Канал 5 високи црковни избори, а и ќе се чека на одговорот од Вселенската патриаршија, која пред две недели информира дека барањето од МПЦ ОА и од македонската влада за решавање на статусот на црквата го ставила на разгледување. Во меѓувреме со написи по медиумите, Српската црква продолжува да го тестира пулсот на македонските владици. По одлуката на Саборот за продолжување на диалогот, денешното издание на Вечерње новости пишува дека СПЦ подготвува стратегија за релативно брзо продолжување на замрзнатиот диалог со МПЦ. Она што СПЦ би го ставила како приоритет во преговорите под услов да дојде до нив, тоа би бил статусот на ПОА на Вранишковски, која СПЦ има за своја епархија во земјава. Па така во текстот по Вечерње новости се објавува дел од стратегијата на преговорите која ја заговара СПЦ, а би се одбивала етапно. Тој пристапен, квалификационен дел на можните постепени преговори е пожелен и упатен, независно колку би бил болен, бидејќи со евентуалното приклучување на МПЦ кон ПОА би се обезбедил необходниот канонски услов за стекнување на претходната автономија со барање за автокефалност. Доколку таа прва етапа од обновените преговори би била задоволена, реални се очекувањето барањето за статусното решение на самостојноста на МПЦ да биде брзо разгледан во СПЦ. Евентуална резервна солуција би можело да биде подготвена и во пакет со трилатералните разговори меѓу представниците на СПЦ, ПОА и на МПЦ ОА, а за таков пресврт ќе се чека и одговорот од Вселенската патриаршија на писмената реакција на Српската православна црква. Откриваат дел од преговарачката стратегија на СПЦ неименувани извори на Вечерње новости. По последното замрзнување на диалогот меѓу МПЦ и СПЦ поради одлуката на СПЦ да не го продолжи истиот, веројатно очекувајќи нашата страна да е во пат позиција, Македонската православна црква побара излезно решение преку барањето за мајчинство пред Вселенската патриаршија од Бугарската православна црква. По барањето од БПЦ до Вселенската патриаршија да дозволи да е црква мајка, Вселенската патриаршија почна директна процедура за решавање на статусот на Македонската православна црква.